Здраво, јас сум Лекси, дигитален асистент во адвокатска канцеларија Алексов и Мемиши и денес ќе ви споделам информации околу Законот за финансиска поддршка на инвестиции. Сите компании кои вршат инвестиции, преку овој закон, можат да побараат помош од државата преку поврат на дел од средствата што ги инвестирале. Во делот на повратни трошоци спаѓаат персоналните трошоци, трошоци за инструменти и опрема, трошоци за згради и земјиште и останати трошоци. Во законот е предвидено на кои компании може да се изврши поврат на дел од финансиските средства кои што ги инвестирале. Доколку ги исполнувате условите, можете да ги искористите овие мерки преку поднесување на барање до Агенција за странски инвестиции. За повеќе информации околу постапката посетете го линкот на блогот.